pussy lovers! Alright, we got white pussy, black pussy, Spanish pussy, yellow pussy, we got hot pussy, cold pussy, we got wet pussy, we got smelly pussy. Come on, you want pussy? Come on in, pussy lovers! If we don't got it, you don't want it! Come on in, pussy lovers! Ajde, srcušky moj, pobrzajte, podzapatajte toa pičla čina, ta batka na kusi skorna, za da ne pokani. Хе-хей, батка, еве бе стасавме. Дай сега подистай се, да влеземе во тоа купле рај от кај што не каниш. And then? И после ке си се дружиме, ке си се мазиме, ке си се пазиме, не ли така правите? And then? И после ке си разменуваме искуства, вие нам пари, ние вам душата. Вие нам пари, писуари, комесари, ние вам богови, антиквари. And then? И после ке ги прокурцаме на клёшари, за хонорари, министри и разни владари. And then? И после, ништо, еве, да крени миније трог лаев, ако сакаш да ти ги трампам овие двеве пичлачинава до мене шо се, цуцинава. And then? И шо сега уште еден ден? Па нема, види ги море колку се цакани, после тие се сами си знаат. And then? Види го сега пак еден ден, абе нема после. Испраксираније бачици ти давам прва лига. And then? И што после? Нема после, одма и сега сакам да влезам. Абе лични опис ми го сменивте таитите и овие двеве пикачици, бе. And then? Нема после! And then? Нема после! And then? Нема после! And then? Нема после! And then? Ај речи уште еднаш еден ден, ај речи ако смееш уште еднаш... Он на мене енден. Енден, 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 енден